Днес православната црква ги празнува преподобниот Пимен Велики, преподобниот Пимен Палестински и свештеномаченикот Кукша и Пимен Посник. Преподобниот Пимен Велики, родум египтјанец и голем египетски подвижник. Како момче ги посетувал познатите духовници и од нив собирал опитно знаење како пчелата мет од цвеќето. Еднаш Пимен го замолил старецот Павле да го одведе кај светиот Пајси. Кога го видел Пајси, му рекол на Павлета: «Ова дете ќе спаси многумина, со него е Божијата рака». По некое време Пимен се замонашил и привлекол кон монаштво уште двајца своји браќа. Еднаш дошла мајката да ги види своите синови, но Пимен не ја пуштил внатре, туку преку врата ја прашал: «Дали повеќе сакаш да не видиш тука или онаму во вечноста?» Мајката се оддалечила со радост, зборувајки: «Кога сигурно ќе ве видам таму, тогаш не сакам да ве видам тука». Во манастирот на овие тројца браќа, со кој управувал најстариот брат, Ава Унуби, типикот бил ваков. Ноке 4 часа поминувале во ракотворба, 4 часа во спиење и 4 часа во псалмопеење. Дење од утро до пладне поминувале наизменично во работа и во молитва. Од пладне до вечерната служба во читање, а попладне си готвеле вечера. Единствен оброк во 24 часа, и тоа обично од некое зеле. За нивниот живот самиот Пимен зборувал: «Ние јадевме тоа што ќе ни се предложеше. Никој никогаш не рече: „Дај ми мене нешто друго“ или „Јас тоа не го сакам“. На тој начин ние го поминавме целиот живот во безмолвие и во мир. Се подвизувал во петиот век и се упокоил мирно во длабока старост». Поуки од светите отци. Никогаш не сум видел никој да се поправи преку гнев, туку секогаш преку љубов. Тогаш тој е спремен дури и на жртва. Значи така треба да постапуваш. Земи се себе си за пример, како се смируваш со викање или со љубов. Свети Јосиф и Сихаст. Преподобниот Пимен Палестински се подвизувал во Рува, палестинската пустина во времето на царот Маврики. Во младите години бил овчар. Еднаш неговите кучиња нападнале некој човек и го растргнале, а тој од несериозност не го одбранил човекот. Поради тоа му било откриено дека и тој на крајот ќе погине од зверови. Така и се случило. Бил изеден од зверови и му ја предал душата своја на Господа. Поуки од светите отци. Човекот од радост може да направи се што ќе посака, а кога одвнатре е напнат, ништо. Смирението може да го покори целиот свет. Свети Серафим Саровски. Еномаченикот Кукша и Пимен Посник. Двајцата биле монаси на Печерскиот манастир. Кукша со успех им го проповедал Евангелието на вјатчаните и ги крштевал. Еден ден го нападнале незнабожците и го убиле заедно со неговиот ученик. Во тој час Пимен Посникот стоел на служба во Печерскиот манастир.
па провидувајќи ја со духот смртта на својот ученик и другар Кукша, извикнал: «Братот наш Кукша денес е убиен за Евангелијето». И велејќи го ова, и самиот издивнал во 1113 година. Поуки од светите оци. Доколку не си радосен, што и да сториш, дури и твоето покаяние и твојата љубов нема да бидат вистинити. Старец Емилијан Симонопетриски. Достојно ест Јаково истину, блажити тја Богородицу, присно блаженую и прене од светите оци. Човекот најмногу страда од мислите што не му се потребни. Старец Тадеј. Тадеј.